за македонските интереси, македонската химна, македонското знаме. Да сте живи и здрави македонци. Воедно ќе кажам, ве повикувам сите на бојкот. Нема референдум. Македонија е на македонците. Да сте живи и здрави. Почитувани драги охриѓани, огромно ми е задоволството да бидам денес со вас и сакам да ви пратам порака на надеж. Ние ја добиваме оваа битка, не знам дали приметувате. Тие губа, сите анкети, јавни, тајни, ни кажуваат дека македонците се освестија. Фала Богу што се освестија и што решија својата судбина да ја земат во свој раце. Се можевме да зажбуриме се што ни се случуваше овие 27 години, 28, лоши владења, неправедни, криминали и така натаму, едни на една страна изделени, други на друга страна, но кога дојде нашата татковина, мајка Македонија, да биде загрозена, веќе луѓето престанаа да се делат. Оваа порака ви ја носам дури и од општина Центар од Скопје, која што знаете дека е упориште на социјал-демократскиот сојуз, кој што некои не успеа да собере ни 300 луѓе во парк со најскапо платена музика. Нивната журка пропадна. Пропадна тие луѓе кога се среќаваме по улиците одат веќе со наведнати глави. Ме напаѓа што сум ги напуштила со време, меѓутоа интелектот кој не сум ги смирила. И напушти, и замислете да не ги напуштев како сега ги спиев. Немаше да може. Со наведната глава сега јас ме чекаме по улиците, пресрекна сум за тој мој точен чекор што сум го, та проценка што сум ја направила. Тие луѓе се веќе сенки. Силата е кај нас, да знаете дека е кај нас силата. Не пребројуваат на протести дали сме биле многу или сме биле малку. Па тоа е смешно. Кога излегуваме, ни фрлаат солзавет и шок бомби. Здравствуват Трговски центар. Цели кордони наоружени фрлаа по деца, по жени, по старци, фрлаа солзавци. И не пребројуваат. Нам никој не ни плаќа да носиме луѓе со автобуси и така натаму. Се собираме од мака. Но маката не е само по площадите, маката е во секој македонски дом. И тие тоа добро го знаат. Некни ги пребројивме за убаво. Секој сака убаво на концерт доди. Е и на концерти не им отидоа. Нам ни доаѓаат и кај шок бомбите, а на нив и на концерти не им доаѓаат. До таму е сега. Ке се бориме на секаков можен начин. Со сите дисквалификации, со сите навреди, ке се обидуваат и се обидуваат
и се закануваат. И сакаат раздор да внесат меѓу нас, кои што сакаме да ја прошириме мислата пред се за бојкот на референдумот и не подпишување на оваа капитулација што ни ја спрема. Но попусте се закануваат и нашле црква за крстење. Нема шанси таква работа, нема шанси. Сите ние носиме некаков аманет, навистина аманет. Го носам од своето семејство, од татко ми познат професор по македонски јазик. Го носам од својот чичко, еден од великаните на македонската поетска реч, Аце Шопов. Го носам од мојата баба, првата македонска поетеса прогонувана во окупација дека пишувала на македонски јазик. Го носам од мојата мајка бегалка од Дебар, каде што се напуштили под нож бегале. Имаме многу амалети сите овде. И надвор луѓето имаат амалети. Тој амалет не смееме да го прекршиме. И нема да го прекршиме. Не сакам да ви зборувам долго. Не сакам да ви зборувам за тоа колку уставот се прекршува, колку се ова на мускули се прави. Референдум не смее да има. А и ако го има, тој не е уставен референдум. Не е уставен референдум. Значи го спремат како најдолен, долна подвала на народот. Трикови. Преплатени трикови од странски агенции со кои што е денес Македонија преплавена. Милиони евра се влеани овде да не убедат да се самообесиме. Нема да се случи тоа. Нема да се случи тоа. По нивните званични анкети 25% од македонците мислеле да излезат на референдум. Но знаете што, што велат интерните анкети во партиите? Секој десети македонец само има намера да излезе. Тоа е тотален фијаско на нивната политика. Тотален фијаско. Имаме еден величествен момент, би рекла, во нашата историја и на нашата политичка сцена. Да првпат на вистина народот си е на она исправна, своја, честна, исконска страна визави елитите политички. Не може никој не се изборил против народ. Сме поминале окупацији, ова не е прва. Јас си некни на телевизија реков дека ова време за мене го доживам како време на окупација. И треба да се преживее тоа време. Треба да се избориме, да помине, да го ставиме во својата меморија како една опомена за тоа дека не смееме да се опуштиме никогаш, дека Македонија секогаш била и ќе биде мета на нечи интереси. Меѓутоа, толку, ова време на окупација ќе помине. Мораме да бидеме мудри, мораме да ги издодиме овој пат. Тежок е, трливме, ама добиваме во оваа битка. Верувајте дека добиваме. За прв пат од некој сум сигурна дека ќе ја добиеме битка. Сосуме сум сигурна. Било која власт утре да дојде со овие правни небулози, екзибиции што си изнаправија, еден нормален, независен, уставен судки испопаѓа како кула од карти овој нивен проект. Ќе остане само нивниот срам и нашата должност да расчистиме со таквите луѓе во нашите средини. Ово што го доживуваме е најголема душевна болка, од најголем вид, кога татковината ти е загрозена од домашни предавници. Никогаш нема да можат да избегаат од Народниот суд. Ова им го порачувам. Со чисто исправено чело, нема бегање од ова. Нема бегање од подсмевот на кој што не подложија кај сите соседи. Поминете по соседните земји, веќе мајта прават со нас. Кај сте вие, северни македонци? Веќе почнаа по нашите увезени артикли да не се пишува МККОД. Знаете ли кој срам е тоа?
треба да бидеме свесни, да влеземе и во време на граѓанска непослушност, да отвараме очи, да бойкотираме фирми кои што такви производи внесуваат, па да видиме може би и ќе ги радикализираме тие мерки на граѓанска непослушност. Сега е најбитно да не не излажат со никакви предвремени избори на кои што ќе не натерат вештачки цензус да им направиме. Еве, ние сме политичка партија која што сака се разбира да учествува во таа политичка трка, но ви кажувам, ќе се откажеме. Не, не излегуваме на избори. Нема теорија на избори на такви избори. Нема теорија на избори во кои што граѓаните, македонците треба да бидат излажени, да бидат изманипулирани, запишани како бројка, во нивните веројатно уште сега спремни записници во ДИК. Такво нешто нема, тој луксус да им го дозволиме. Ве молам, ние ќе ја обиколуваме Македонија, ќе одиме секаде каде што можеме. Но секој од вас, на по 10, тие 10 уште на по 10, ширете го гласот за бойкот. Друга шанса, зрела ваква немаме. 900.000 гласи им се потребни за, ќе ги сонува, нема такво нешто. Ни цензис, ни задене со цензис. Такво нешто нема да им дозволиме. Гордо, напред, исправени, нека тие се срамат кога поминуваат покрај вас, а ние, а не вие покрај нив. Ние сме неисправната страна. Не сме ние немодерни, не сме нецивилизирани. Македонија секогаш покажувала дека е највисоко цивилизирана нација овде на Балканот поготово. Каде што сите си исклаа кога се растураше Југославија, ние достоинствени како војводи излеговме од целата таа скаламуција. Не извалкани со ничија крв. Еден високо цивилизиран народ, еден високо културен народ мора да бидеме на висина на нашата историска мисија, историска задача, да ја сочуваме Македонија и за нашите предци, и за нашите деци и внуци. Тоа и ќе го направиме, да знаете, оваа битка е честна, ние сме на убавата, исправната, честната страна. Утре, ако, не ако, туку сигурно кога ја добиеме битката, да не го заборавиме аманетот. Оние кои што се дрзнат да ни ја срушат државата и да не снема, сурово ќе ги казниме за целото предавство. Да не се занесуваат кога ќе завршат на бакани или не. Не, судот на народот им суди на таквите предавници. Ова ви го ветувам. А ние со многу ум, со многу ум и со многу зрелост и со многу знаење ќе треба една по една од овие неоспорни штети што ни ги направија да ги санираме. И тоа знаеме како да го направиме. И тоа ќе го направиме. И ќе направиме и модерна, и богата, и неискрадена оваа Македонија, во која што тендер стана начин на живот, а другите за леп да нема. Македонија бара тотален ресет. Може би е добро во еден момент да сите се отрезниме и да сватиме дека сите имаме дел од вината. Сите, кој помала, кој поголема. Премногу бевме комотни, премногу се опуштавме, премногу делувавме како навијачки тимови, а не вклучувавме мозок, не вклучувавме критичност, не вклучувавме казна, ако сакате. Затоа што оној што ќе зајде на вас треба да биде побрзо казна, не да му се дава до шанси. Такви грешки веќе не смееме да правиме, гледате до што не доведо. Напред, гордо, оваа битка ја добиваме, веќе сме на половина пат да ја добиеме оваа битка. Да го изодиме и тој пат. Храбро, сите заедно, рамо до рамо. Овде сме собрани од различни политички провиниенци, од различни идеологи, но не ни смета да бидеме на една маса кога е Македонија во прашање и тоа мора тако животот политички да биде. Да нашите елити на времето,
да нашите елити на времето седна и ги зацрта нашите национални интереси, сега немаше да бидем на ова, ти рече. Македонија е единствената земја која што остана без свој црвени линии, без дефинирани национални интереси. Овде е напластен кабет на многу елити. Од 93-та година, од Лисабон, кога се подпиша до денес. Сите во огромна комоција, не сака да го решават прашањето, го буткаа на страна, до сега ќе бефе признаени како Република Македонија, насекаде да не беа чурук елити, корумпирани, незаинтересирани, непатриоти и така натаму, и така натаму. Се освестивме, фала Богу, ова ни беше најголем, најголем предизвик за менова, најголем предизвик од која сум родена. И овој момент треба да ни биде позитивен. Да се освестиме и да тераме напред со други аргументи, со други премиси, со други визии, со други барања од секоја власт, со други очекувања. Ви благодарам што дојдовте во најубавиот наш град денес, што ви напуштите, може би, плажите, дуѓите, убавината која што ме чека. Но мислам дека убаво ни е, заедно сме, семејство сме, мораме да го шириме овој глас и следниот пат да се гледаме за убаво. Ви благодарам. Ќе ве замолам, значи ќе има и прашања, ќе има прашања, почекайте. Секој од гостите треба по 10 минути да се изјасни, да кажи одбрана за Македонија и после ќе ве почнеме со прашањата. Ви благодарам за разбирање. Благодарам, добро вечер на сите охриѓани, стружени за сега што заедно ни се дружуваат и сплутуваат, особено за една ваква манифестација, односно прашања, тоа што цела година сите ние ги споделуваме. Најнапред да се заблагодарам на охриѓани, зашто пред една година кога ние ги започнавме блокадите и протестите од тука, од площадот Свети Климент Охридски, тие беа првите кои што ми ја дадоа својата искрена поддршка и особено оние охриѓани стружени, односно и од околните нели помали места и селата на нашата преубава Македонија, кои што беа дојдени тогаш во Македонија, значи на одмор, на вистина морам да го споделам тоа чувство и впечаток, значи тие без објаснување само ќе видеа зошто сме и веднаш сака со се што може да направат или поддршка на кој начин да дадат, значи го сваќа проблемот што е и што треба да се прави додека македонците во Македонија се уште не беа освестени што им се случи со таква нели изгласување на една таква власт, значи нелегитимна, знаеме како се случи. Жал ми е сега што после една година исто сме на истото место, иако многу работи направивме, многу иницијативи се поведоа, се заврши една успешно, конечно со таа жалба до Комитетот за човекови права во Женева, односно до Обединети нации, каде што барател, односно жалител е самиот македонски народ и точно по предметот, односно прашањето на геноцидот, значи вршен и во минатите времења и сегашниот, и сето тоа многу убаво е направено во тој текст на жалбата, каде што сегашниот геноцид што ни се прави, всушност исто така е поврзан и ги именува како соучесници, односно извршители во истиот, и Европската Унија и НАТО. Значи тоа што не го побара ниту една власт во Република, во самостојна суверена Република Македонија, значи го направи самиот македонски народ, односно ние поединците, граѓаните кои што сме суверени. Значи ние сме власта во оваа наша Република Македонија. Нема друга власт
што треба, што, која што може нас да не заобиколи, значи ние суверенитетот само им го пренесуваме да работат во наши, да ги застапуваат нашите национални државни интереси. Значи власт која што не го почитува тоа, работи како сега, како ова, против својот народ, својата држава, значи не само што е осудена на неуспех, туку е осудена, како што рече Солза, на најстрашниот народен суд. Значи прво народот суди, после се тие меѓународни или национални судови, не знам кои комитети за човекови права, и сега од името на народот, значи можам да зборувам, бидејќи на година сме на вистина со народот, со поединците, и еве ова е една од тие петиции што оди, и всушност последната, значи што секој поединечно ја подпишува со свој подпис, значи лична одлука е таа, односно личен подпис, а е тоа одлука на македонскиот народ, значи не знам, некои од вас се запознати, некои не се, може да го образложам или после има уште место во овој том, може да се подпишете, тие што не сте се подпишале. Значи, зборот ми беше дека тој половина пак, што треба сега да го додиме, како што рече многу баба Слуза, до пола стигнавме, меѓутоа половината што не преостанува е токму сегашниот период, значи е почеток на таа другата половина и нема друг начин освен практично да се делува, и сега е моментот, како што сме почнале со протести, нели, со барикади, блокади, со разните вакви иницијативи по площадите, ние пред собранието на Република Македонија и пред разни институции во Скопје. Значи, во името на сите тоа го правиме, и сега, бидејќи е суспендирано и правото, и институциите се окупирани. Значи, многу бавно правдата оди по тој пат, а тие забрзано, нели, сакаат да го затворат македонското прашање. Значи, времето е кратко и само македонскиот народ, ама во најголем број, на улица ли е, пред собрание, значи, само мирно, достоинствено да застане. Ништо не треба друго да прави. Значи, волјата таму се гледа. И плюс, како што нели и ние поведовме уште лани, меѓутоа сега е истото го правиме, тоа е тој отпор и граѓанска непослушност, значи во разни форми тоа може да се прави. Секој може, тоа е личен чин, значи морален чин на осуда. Може секој со се да го покаже. Може нели да не плати сметка, да не купува во продавница на некој таков што е нели сојузник на овие политики антимакиновски. Може да го прави на улица, може со барикада, може со мол. Значи секоја форма е легитимна ако е во знак на отпор и граѓанска непослушност. Дури таа форма предвидува и ти да си свесен за казна, дека може да те казне, ке изнае да ти ја да нели причини основи да те казне. Меѓутоа, свесен е тој што дава отпор и продолжува со отпорот. Значи, во име на самиот отпор, а не дека го крши законот, туку да стави до знање дека тој и казната може да ја прифати, но нема да подклекне. Значи, нема да се откаже од тоа против, поради кое го пружа отпорот. Значи, многу е важно да се биде непокорен, значи категорично, за се. Ако вие сте со тој став и не прифаќате, ама на никаков начин ништо, и начинот на кој давате отпор, го правите за да го докажете тоа, без оглед како и кој може нели да ве казни, да ве репресира, да ве оценува или така, значи вие успевате.
Тоа се потврдило во светот пред 100-200 години, значи отпорот е ве пример за тоа класичен е веќе отпорот на Ганди. И сега има таму нели анализи како Демек не бил сам тој, не биле сами, имале подршка од вамо таму. Не е важно, значи тој со личен пример покажал, а како водач на народот го оправдал тој начин како легитимен начин на борба. Значи ве замолвам, апелирам од искуството што го имаме пред собранието. Многу пати се обидувале да не предомислат. Дури и кога носиме сообщенија во полициска станица да не обуваме всушност известување дека тој и тој ден таму и таму има отпор или ќе се случи барикада, и некогаш не одвраќаат. Или некоја причина ќе најдат, и ве тука во Охрид најдоа причина дека да не почнеме виднаш со патот блокада Свети Наум Охрид, тогаш летно ова време, 7 јули беше минатата година, дека е, вика, сезона на одмори. Па добро, баш, нас, баш затоа што е сезона на одмори, што е тоа во споредба со мене што ми го одземат, што сака да ми го уништат моето право на постојани живот? Значи, тогаш нека се види што се прави на еден народ. Значи, зборот ми беше, се на секаков начин ќе успее некој да ве подчини. Во оваа ситуација, македонецот не сме да доживе пораз. Ни на индивидуално, личностно ниво, ни на обштествено, ни на државно. Значи, секој нека размисли на кој начин тој може најмногу да издржи во својата непокорност и нека го одбере тој начин. Значи, ова искуство мое лично, едногодишно, како се случува тој протест и тој отпор, и дека силата на народот е непробивлива. Значи, доколку е искрена, доколку е чиста, доколку е стварно непокорна, значи, неподмитлива, нема шанси некој да ве успее да ве преобрати или да успее да го направите спротивното од оно што од нас се очекува, од секој од нас, индивидуално и како македонски народ. Значи, да ги оставиме тие, некој друг решил, тешко е, не може никој сам, точно е, не може никој сам. Меѓутоа, вака сдружени, само тоа да го правиме, тоа е исто еден соодветен начин на сегашнава состојба, кога сме под окупаторска диктатура, кога власта со мнозинство прави што сака. Значи, нема друг начин, освен бројноста да се зголеми. Значи, не вакви протести еднаш по 3 месеци да биде помасовен, па другите не можат ни 30 души, 50 да собере. Не, значи, секаде да се биде максимално масовен, тоа мора да проработи и не за некоја време. Некога тие одлучуваат нешто. Друго понапред, што е можно понапред, да спречиме, а не да оспоруваме или да бойкотираме. И во контексти на референдумот, значи има шанси да се спречи, да се пореметат, што викаат, да им се измешаат лончињата, да не можат ни референдумот да го распишат, да го организират. Тоа ќе биде вистинскиот одговор на народот, значи непокорноста во тоа треба да се види, а не на бойкот кога пола тие ја завршиле работата. Затоа што денеска прочитав, јас не ја гледав таа емисија, значи на ТВ21 Али Ахмед е бил интервју имал и изјавил дека секе сторат сите албански нивни, значи државјани на Република Македонија што се во диаспората нивна, да ги викнат тука да бидат и да гласаат на референдум. Значи тоа е една реална опасност. А нашите може би нема да дојдат, а не возможно е, нели било што, ако е тој таму надвор, значи тука нема на никаков начин, нели, да се рачуна тој негов, ако да речам, отпор. А тие ќе го направат тоа што ги штити нивните интереси.
Значи да бидеме будни, да размислиме. Има мноштво начини на кои што можеме да спречиме многу работи. До сега не го спречивме ова, меѓутоа не е тоа. Тоа е пораката од нас. Се како што не, Лјупче Палес. Добро вечер, Олдри. На почетокот сакам да ве поздравам. И би почнало од почетокот до нашиот македонски консензус. Консензусот на оваа територија да сите живееме во иста држава, тоа е дефиниција за држава, кога оваа територија, која е многу стара, секој сабајде ние сме сложни дека живееме во Република Македонија. Тој консензус неколку пати беше нарушен, нарушуван беше од едно етничко малцинство, системски, намерно, би рекол и злонамерно, со разноразни граѓански права, сите тие се некакви либерални идеи, кои се многу по-големи тие нивни барани од било кој европски просек, и секогаш беше нарушуван тој консензус низ некакви демократски приказни за некакво угнетување и така натаму, и секогаш ги добиваат тие права. Македонецот е чесен со оваа земја, ние сме врзани за оваа земја, и секогаш ја гледаме како едно цело. Никогаш не сме ја гледали како еден дел, како што тоа албанците денеска ја гледаат. Со тој еден дел, нон-стоп, веќе 30 години сме под уцена, под посебни барања, затоа што македонецот е чесен во својата држава и секогаш ја гледа како едно цело. Никогаш не ја злоупотребувала Република Македонија за да било кој народ биде злоупотребен на било кој начин, омаловажен, како што тоа денес ни го прават нашите, до вчерашни наводни браќа албанци. Анкетите покажуваат дека 80% од власите, од турците и од албанците сакаат да се промени нашето име. Сите ние останати сме против. Тоа покажува дека ние сме живееле во лажен консензус дека ја сакаме оваа Република Македонија. Тоа значи дека тој консензус, доколку ние не се организираме политички, ќе биде нарушен неповратно. Постојат некакви надворешни фактори кои едва ни чекаат нарушен консензус во контекст на Косово, во контекст на Србија, во контекст на дестабилизирање на целиот регион и притисокот врз Европа што се случува оправдан сега. Сите обштествени групи во Република Македонија, од земјоделецот денеска во Охрид, пазарот функционира, сите за многу малце пари пукаат од работа за динар-два, за да ја обават својата обштествена дејност, да донесат на пазаров зеленчук, да може да има туристичка сезона, хотелите работат, струја имаме и се собравме одека околу нашата Македонија. Освен една обштествена група, а тоа се вика политика, нема решение. Не даде решение оној пат кога требаше да даде решение, кој што земјоделецот секој ден или млекарот дава млеко во оваа територија, оваа наша држава, Република Македонија, политичарите не испорачаа политика на првиот проблем на нашиот консензус што се вика Република Македонија. Тие, дури и денеска функционира како акционерско друштво. Република Македонија сакаат да ја прекрстат во акционерско друштво Северна Република Македонија. Тие не бараат консензус. Тие никој од нас не прашува, едноставно се надгласуваат. Затоа се и така организирани етничките групи против најголемото мнозинство, а тоа е македонскиот народ. Консензусот е многу важна работа и затоа инсистирам сите ние и како јавни личности да се повикуваме на тој консензус, бидејќи ниту ВМРО-ДПМН како национална партија до вчера, денеска како граѓанска десница, го заборави тој консензус, го заборави дека е во насловот на нивната партија, Македонско национално единство. Тоа е тој консензус од кој говорим по сега. Тие наспрам својот наслов и историја, наспрам нивните предци, заборавија дека имаат обврска, освен да се договараат за секој закон поединечно, дека требаше да се повлечат од нивниот став за референдум, бидејќи се работи за уставна промена. Тие денеска
знаат дека треба уставна промена, го гледаат договорот, пишува во договорот дека мора да има уставна промена и понатаму преговараат. ДПМН не смее да преговара затоа што се работи за уставна промена. Во секоја нивна изјава стои дека нема да има референдум ако има уставна промена. По договорот, уставната промена значи крај за Република Македонија, бидејќи го нема уставотворниот народ, го нема мнозинството. Мнозинството не постои, тоа е збир на граѓани со матични броеви. Што значи дека сите останати остануваат власи, остануваат албанци, остануваат турци, имаат континуитет од Асном. Само ние ќе го изгубиме Асном, ние кои го направивме Асном. Тоа е расипаноста на оваа политика и тоа е причината што ДПМН не смее веќе да преговара за никаков закон, за никаков референдум, бидејќи нивниот став е дека не смее да има референдум доколку се работи за уставна промена. Не, гледате кој тоа. Алтернативата. Душманот, душманот. Сега влагаме до душманот што некој не сака да го каже. Душманот на овој народ. Има име и презиме. Се вика Зоран Заев. Меѓутоа, сите знаеме дека Зоран е кадарен, ниту знае, ниту умее ова да го направи што ни го прави без неговите ментори. Кои се менторите? Оние кои ни се закануваат дека ако не сме НАТО, нема да имаме држава. Оние кои во секоја изјава го навредуваат мнозинството на овој народ. Не може само ние овде на оваа трибина да се спротивставуваме на НАТО. Сите се за НАТО. Она НАТО кој ни се заканува секој ден дека немаме да имаме држава доколку не им пристапиме. Што значи пристапувањето? Има еден услов. Променете го името. Не може веќе да има лицемерие дека сме за НАТО, а воено треба да се избрише мнозинството, т.е. македонскиот народ, т.е. државотворниот народ. Проектот НАТО е само една завеса позади која се брише моделирање на една територија, моделирање на еден народ, ништење на тој народ. Промената на името на македонскиот народ е експеримент кој по секоја цена сакаат да го постигнат. Доколку не се спротивставиме, тоа е, не ги спречиме и во самата идеја за правење референдум, веќе политичките елити не се подготвени да се спротивстават, ќе го спроведат тој референдум, ние овде ка сите собрани сме ќе го бойкотираме. Меѓутоа, и тоа е нефер, да не бројат за тоа дали ќе се викаме македонци или не. Тоа е голема навреда за овој народ. Од нашите сограѓани, ќе чутат, дали слушнат еден албанец да излези да каже не, ова на македонците не сме да им се прави. Дали слушнат еден албанец? Убаво, а дали го прочита до крај образложението? Не, не си го прочитал. Образложението на таа група е следна. Дај прво да направиме граѓанска држава на граѓани, па потоа ќе биде тоа. Тоа се замките кои ни се поставуваат цело време. Питате гаслови и навивате и се терете на место да го браните на дегурете. Потребна е голема промена, там затоа што има и други говорници, потребна е голема промена на свеста. Потребна е храброст да го трнете комплексот дека вие сте мнозинството, вие сте Македонија, не сте другите равноправни, вие сте државотворниот елемент без кој ја нема Република Македонија. А тоа е македонскиот народ. Нема референдум, нема избори, нема договарање за името Република Македонија. Тоа што полицијата, тоа што е елитата на оваа држава, не целата, не целата, сакам да видам прецизен, оние кои ги гледате, кои се платени, кои ги убедуваат дека е тоа све добро. Ниту еден ништо не може да ви вети, освен дека ве лажат до моментот на само укинување на македонскиот народ. Ние сме овде собрани, не знам дали ќе има референдум, јас ќе се борам до последниот мој момент, до тој ден, да спречам референдум. Секој ден ќе смислуваме, ќе се бориме, меѓутоа јас сум против референдум, не само бојкот. Бојкотот е последната мерка,
меѓутоа да се врстоат ДПМН, што се бунат, да го спречат, дошли се да го спречат референдумот. Затоа има партеници у парламент. Браво. Сега на Дмитри Петров. Добро вечер, Охрид, добро вечер, Македонија. Добро вечер и на сите македонци во целиот свет што не следат преку социјалните мрежи. Позволете, јас нема да бидам многу долг и ќе се сложам со повеќето од тезите што се претходно кажани од една проста причина. Затоа што ние имаме од оваа страна седнато луѓе кои што имаат разни магистрали, разни идеологии, различни политички размислувања, но една мисла Македонија. Шест месеци некој да ми кажеше дека ќе седнеме во ваков формат, може би и мене немаше да ми биде сосема јасно како тоа би изгледало. Но провидението, Божјата воља, Божјата промисла и македонската идеја не спои и на тој пат ќе одиме заедно додека да го урнеме референдумот, да нема референдум и да го сачуваме уставното име на Република Македонија.
гласни заедно, исти размислуваме, исто размислуваме. Така е. Продолжуваме да се бориме за Република Македонија, се гледаме на барикадите. Да живее Република Македонија! Вечна! Сега наредте Јанко Бачев. Тоа за тој договор е многу јасно кажано, само да ви кажам дека
Меѓународен договор подпишан не значи ништо. Тоа беше на приватна забава на Ципрас и на Заев, поради Преспанско село тука. И според меѓународното право подпишан договор не значи ништо. Иако тие владени телевизии веќе гледате створија атмосфера дека се е готово, дека името е променето, дека се е завршено. Заборавете го тоа, тоа е на голема лага. Ништо не е сменето, ништо не е завршено. И еве, ќе дојде декември, во договорот стои до 31 декември. Јас веќе го сакам да ме уверам, нити Македонија ќе го смени името, нити ќе стане членка на НАТО, нити ќе стане членка на Европската унија. Ќе ги поразиме тие политики. Нас не ни се противници Заев и Мицковски. Нас ни се противници марионети, тие се само обични марионети на Западот. Нас ни се противници погубните политики на НАТО и ЕУ. И сакам да го уверам, не само што нема да успе референдумот, него новата легална власт ќе расчисти со сите национални предназници. И кога викаме да истина ќе расчистиме со сите национални предназници. Значи, не сакам се многу да спорвам, сакам вечера да ве слушаме вас, да дадете ваши идеи. И јас се морам да кажам дека може ми малку порано ќе напуштам, бидејќи сум поканет уште на еден настан во 8 и по сатот на Струшкиот плоштад. Имаме масовен народен собир по повод 14 години од тепањето на македонската полиција која ги тепаше луѓето во Струга за територијалната подела. Затоа тука ќе застанам, поведете, кажете ги ваши идеи, затоа сме тука да поразговараме, да ги слушаме сите идеи. Јас се извинувам. Ке се најави, ќе ве молам, уште една минута има Солза да кажи нешто и после ќе одиме со кратки прашања, кај што ќе траат повеќе, мислам, не смеат да траат до 30 секунди. Почитувани денес е ова величествен собир. Ова е собир на надеж. И сите испративме иста по различен начин. Нема предавање до поласпи кој изодеме патот, ке го изодиме понатаму, секе остане како што си беше, а ние полни и поздрави ке че кориме напред. Но денес сакам да отдадеме и една минута молчење на Никола Саздовски, нашиот млад комита. Овде имаме и членови на комитите, кој што беше убиен на улиците на Скопје. Дете патриот, дете за мерак, 21 годишно дете. Слава му и сочувство до сите комити. Продолжете, не се плашете, Македонија ве бара и ве почитува до бескрај. Секако што е редот, вака сега. Прашањето се негде околу 30 секунди. Значи се представувате кој сте, кажувате кој сака да ви одговори и ве молам за кратки прашања. Се две раце на една иста политика, кои што 27 години работеле за дестабилизација на оваа држава, бидејќи стратешки интерес на западните сили биле тука да има нездрава држава, да немаме правен систем кој што лесно може да се дестабилизира. Лекот на тоа е, односно нивната инсталација тука,
и газдите на двете политички партии се сместени во банките, тоа е вашкото лоби. Парите еднаш ги снема со ТАП, предходно со Стопанска банка, денес пак ги снема. Во 2006 година, 5 година, ја снема службата за обществено книговодство, бидејќи депозитите веќе ги немаше, кои им треба да свежи пари. Со тие средства денес се финансираат овие две политички партии кои што работат на разлимитува и нова држава. Да го повикате народот да ги извади депозитите од банките, паметните луѓе прават финансиски друштва и ги повлекуваат своите депозити. Само на тој начин може да се постигне граѓанска непослушност, значи и никогаш нема да дојди до референдум. Не да се бојкотира, нема да дојди. Добро вечер на гостите да се присутствуваат. Во името на Сдружението Христос за Рок, невладна организација, да предадам, че и там имам една кратка да кажа. И поздравам со Закрчев. На само вистина, беше сум сигур, што може да ја лекција да обожнавате на все да изпокаја. Роборот ДПМ е Христијан Мисковски и раководството не е вама. Вие добро кажате, вие сте честни. Значи, ние обичуваме. Што не гледате ще на тоа промоле тука, значи, не може да ти кажем, не, не оди, оди на избор. На репрето. Ме поддржавам и во име на кажувате прашања, значи да не се подолги од 30-40 секунди и кажувате кој сака да ви одговори, значи поставувате прашања. Добро вечер, поздрав прво и честни што овакво аудиториум сме собрани. За мене познати лица, познати фаци и импресии имам уште од вашите излагања, не само на ова, да речем на овој сегур, туку и во емисиите што гледаме на телевизија. Јас вистина немам што да ве прашам, јас само би ве поддржал и јас би кажал дека кога ќе одите за битола имате на црква, татко и мајка ми таму спијат. Ќе им речам, и ако речат дека ќе станат, ќе им речам да спијат, останете таму спијте, јас ќе бойкотирам. Ако дојде добро. Значи, и сакал се јас на сите нас да ви поставам прашање. Зошто ние како Македонија не ги тужиме Обединетите нации? Согласно член 2 и член 4 од повелбата, со една резолуција, ние прво можеме како Македонија си побараме и да не признаат под Република Македонија сите овие, да речам, завразлами сега што се прават да исчезнат. Значи тоа е една нормална процедура. Професор Тигор Јанев од Белград многу убаво тоа го има на неколку пати кажано, објаснато, студиозно, значи елаборирано, обсервирано. Мислам дека само наивци излегуваме што тоа не го правиме. Така не се смее и за Европскиот суд на правдата, па 15-0, 14,05 победите. Значи тоа е една работа. Втора работа, се срамам од професор Ошкарич, каде што има магистрирано, се става и ако така тој предават, а апелирам до вас професорки и ви што сте професори, така да не предавате, бидејќи ако така предавате, јас не ве слушам, а уште помалку ќе ве учам. Значи, тој толку ме разочарал, што не можам, значи не имам зборови. Кандидатот за председател, Стево Пендаровски, кажува на само листа, бе молам, ставала, значи, партиски да не мешаме. Не, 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 ќе ме замолам. Јас спомнав, значи, кандидат како председател, не спомнав партија, значи, внимавам се, придржувам малце само време, зашто ќе е прави, по прашање Македонија нема време. Извини, да, тоа се, чувства емоција. Значи, кажува дека за време на комунизмот нас не учеле, јас имам 58 години, нас не учеле дека Александар Македонски, по историја, дека бил грк. Јас се срамам од таков човек, а не кандидат за председател на една суверена држава. Тој не знае што е суверено. Ве молам, не може секој да се занимава со политика. Појма нема 90% од луѓето што е суверено и суверена власт. Значи, прво тоа не е економичен, после. Значи,
тие се работи кои што стварно треба човек да нема ни страм, ни петлја за да го каже. Значи се схраламо такви субјекти и не ги сакам во моја физија. Исто така ќе завршам со една премиса. Она што господинот Јанко Бачев го каже. Доаѓале руски пари, не знам, доаѓале германски пари, не знам, доаѓале. Се ние македонци гледаме од 90-та година, јас сум основач на Бамору и се гордеам со тоа, но сум на Божјата страна. На праведната Божја страна, Македонија. И ќе остана, дур сум жив во Бамору, да му кажам дека е ова Божествената праведна страна, што вечера ние застапуваме ок. А вас ќе ве замолам. Парен за референдум. Тоа е само прва етапа од победата на Македонија. Втората е сите под едно знаме. Сите да се обедиме во една коалиција за доброто на Македонија, ова камарила политичка, предавничка, да е поразене за секога и да е свичене од регистрирани партии во Македонија. И на крај, ќе завршам со ова, има многу да се кажува, ќе завршам со ова. Тодор Александров рекол, а јас го поддржувам и го прифаќам. Со црниот дјавол ќе се спријателям за доброто на Македонија. Ништо повеќе, ништо помалку, нити плач, нити глас слушам, само бојко слушам деновиен из македонскиот градови. Јас велам, да не дојди до бојкот, овај срам е доволен што само се доведоме како нација, прва во светот да си сами донесиме одлука за самоуништување. Мислам и тоа е доволен пораз од квислинг подобно. Ви благодарам што ме сослушате, јас само ви ми познатам на сите вас. Добро здравје, она што го кажате морало да не одржи, ако дојди до бојкот, бојкот масовен, сигурно поведуваме и после тоа, ако има референдум, барем ќе се знајме. Кој излего ја, ќе ги знајме и ними ќе ги викаме во приватен живот Северно Македонци, па да видиме како ќе се чувствува. Ви благодарам уште еднаш многу и за почитта што ми ја дадете и времето што ми ја дадете. Климе. Јове крена рака од преска. Јас сум Јове Палашо Житова, еден од представниците на Македонски Крвопис, невладина организација со друштво патриотско. И сме ние маса за порадикални мерки, меѓутоа ја пратиме целата политика и даваме согласно се дека тоа има легитимни цели ова држава се брани на легитимен начин до дремотата. До постојано до председателот и говорниот командант, портуваме го со сите конци. Се имаме едно прашање до сите вас. Кажавте, Лјупчо Паневски го прашано и во четири очи. Сега кажа и Јанко Бачев и другите, дека ќе се понат овие. Мене ми е стварно дали се сигурни кога ќе се бориме, дека ќе се дојде нека нова власт. Дали овие од Зоран Заев, од Вице, значи економскиот лидер што го праја, и овие што се по банките, и се тоа што дали стварно ќе не го затворите, ќе ги осудите или пак ќе се шидат со парите и ќе очекат следниот момент за по 2 години 3 пак да се вратат. Овај народ е истрошен, се намалуваме како бројите се кои се селуваат и ќе не нема. Иди ќе одат во затвор овие 500, 600, не 20 бројца, 500, 600 бројци. Колко годишни кази, наши не враќа се во затвор, терористи прогласени ќе се бадат. Јас сме во Крисков, оди знаме тоа кога на Македонија. И за државата не се 16 класи. Се ја го бидува без прича 16 класи. Значи, доводат во завтра, дали сте сите да кажете, оде спрем да ги тајме. И Костов, кој ја правја банката, не знам од овој, значи сите. 600 души се тие. И од едните и од другите, се знам кој се. Дали ќе речат во завтра, тоа кога ќе кажете. Поќе ведма нас за тие назад ова. Јове, го одговор. Јове, фараме од вас подршка не за влад, за освета. За ова навреда и за освета до последа. Проектот за зголемен или тризово е веќе направен. Партиски ознаки, еден по еден со пижамите во штрафти. Дуба
фармерки, фармерки. Немаше сега да се тресеме дали ќе се гласат уставни промени во парламентот, да не нафру уценети таму. Зошто мене никој не уценил? Зошто не уценил? Кому сум взела една жолта банка за да ме уцени? Нека си леже во затвор, нека не ја утепува и партијата собствена, и државата да не ја утепува. Стопати реков и ќе ви повторам, затоа ви давав пораки преска дека мора да се смениме ние самите. Со четири очи да наблюдуваме овие криминалци што прават. И утре и друга власт која ќе дојде, да не смее никој да се залезе. Нулта корупција треба на оваа држава веќе еднаш. Да престане овој грабеж. Да престане овој грабеж. Тоа е најголемото зло, верувајте, од натре што е изеде Македонија. Затоа стана ваква податна. Ништо друго. Податна стана од внатре, од криминалци, од висока корупција на секој ешалон на властта. Се напакуваа со огромни пари на тие луѓе, ни држава и не светиња, ни име, ни презиме, ништо. Ни децата не им се светиња, наркомани им стана децата. Прва работа, расчистување без поговор со корупција, ама тоа само честни луѓе ќе можат да го направат. Ја само да ја заполам моите соговорници. Изгледа ова инкубаторско тело да одговара и добрила казанска... Ке стигнеме и до вас, господине, ќе ја само има ред. Значи, само е кратко да се дополнам на моите соговорници. Еве, видовте вчера, си земале пари од буџетот како самопослуга. Кочан Јушев, овој Харе Локвенец, па дете некој е добил од 35 милиони евро, пучка тендер од 35 милиони евро од буџетот. Значи, буџетот си го плачка, како стигнаат. И сада се ме излегува вечерта, вика, се е според законот. Добро, морет, се е според законот. Па ние, и ние не велиме дека ќе направиме ревизија на каубојски начин. И ние не велиме дека ќе го одземеме конфискуаното. И нашето што ќе го одземеме, ќе биде според законот. Па не е спорно. Не е проблем. Ќе го донесеме законот на ревизија, ќе напишеме еден член, се се одземе во името на народот и се ќе биде според законот. Нема ништо да биде незаконски. Тоа е едниот момент. Гејате 25 години не се осмели никој да направи ревизија на криминалната партиска приватизација на времето на СДСМ и пост приватизацијата на ВМРО од 2006 година. Се вртат дека украле 5 милиарди тогашни германски марки, па овие 5 милиарди евра, значи не се разликуваат, едните краделе во марки, другите во евра. Меѓутоа, ќе дојде политичка структура која ќе направи ревизијата и ќе го конфискува ова што е од нив цело време крадено и плачкано. И уште еднаш ќе ви кажам дека бидете сигурни на отворена сцена сте. Дадеме јавен збор. Зоран Заев вика вака, ќе ја рушам Македонија, ќе сменам име, ќе прифатам тиранска платформа, ќе сменам јазик, ќе сменам култура. Добро, еве јавно, ние викаме, ќе расчистиме со националните предавници. И кога викаме, ќе расчистиме. Има јавно, ќе расчистиме. Ова е забележано. Едеме тука, имаме и уми, се е тоа забележано. И да бидете убедени дека ќе го спроведеме ова. Еден одговор може само да кажам во однос на ова, нели, како што како ќе се однесуваме, нели, ние кои што сега зборуваме спрема тие што се огрешиле на македонскиот народ и државата. Значи, пред неколку денови токму од пред собранието во склуп на нашите и блокади и протести како носители и бранители на државниот суверенитет, ние излеговме со многу радикален предлог дека за целата оваа гарнитура на велепредавничка власт ќе им следи не само шутка и да одговарат според сите и национални и меѓународни закони и кривични законици, туку дека ќе се одземат сите граѓански права затоа што еднаш се откажале од нив, а како може да ги уживаат понатаму и не само што од своите се откажале, туку и нас не ги оспориле, значи на целата народна нација, значи да немаат
држава није македонскиот народ, ќе бараме тие веле предавници, бо ниједна држава во светот да немаат граѓанско право да им се додаде. Значи, бо ниједна држава, затоа што тоа е нивната негативна заслуга. Значи, тоа е... ќе стоиме за тоа. Значи, многу е кажано, како да речам, објективно е. Значи, никој нема право ова да го прави на својот народ и да бара после да има граѓански права, а нас не ги уништува. Толку. Поведете, господине. Добро вечер. Јас наоѓам како представник од диаспората и Европска. Не може да се каже да сите кои се надворот Македонија, дека сакат време да го истрошат на одреден акција за македонизмот. На диаспората, ако почне некој да води на страна на една партија, намерно и ми се допаѓа ДПМН, оти ВМРО и идеологија е Македонија. Тоа не го остаѓам сега. Тоа е лично мое мислење. Али без обзира дали е некој за ДПМН, дали е некој кој е СДС, а има и кој за ЕЦС, али и за Македонија. Он со нас учествува. На кој начин? Господја рече што се дешало у Женева. Им заблагодарам на сите што учествувале да соберат подписи, не толку 10.000. Така, нешто преди. Луѓе кои ги добиле во Швајцарија, и они ми рекла за овој состанок, Златко, знаете, Златко и Драган, успеа со адвокат, не македонец, и да добијат време да изнесат, тоа таму само граѓански друштва. Он мораше да прикаже друштва кои го посетат Европа, да покаже дека позади, извинете, ја го одалечам, дека позади се тие друштва, на асоциацион, не знам кај, како ги викат на одредени земји. Значи, се појавуваат, зима термин преку некоја јужноазијска земја и успеват. До сега имаат 2-3 пати настапели. А тоа е тие списоци, 10.000 списоци, разве се оштампат, повте примереци. Нормално, треба пари, измеѓу нас. Мора да некој ти даде, повеќе некој помак, не е важно. Важно е дека успеале по прв пат да прикажат геноцид. Не е ова што се дешава, него геноцид. Ви можете да ми украдете 1 милион, али ја ќе останам на земја. Да ми не вземете душата, тоа нема ништо потребно. Значи губам надеж, чекам само кога ти умра. Било 6-2 години, чекам само да умра. Ништо друго. Тоа е моја мислене, не зборам во име на сите. Тоа е друга стара што е најинтересно. Дали се сакаше земјата или не се сакаше? Следно нема. Ја имам и македонско, имам и српско, имам и француско. Мене ме прашуваат дали сакаше го промениш името. Ја не ќе го променам. Или имам државјанско француско, али со моите име и пресиме. Не ме сакам да кажам, можеш да ми земиш нешто, немој душа да ми земи, затоа што позади цела историја, не моја, нема цела фамилија, што рековте, би добро ми слушали, ми прати преко Facebook и доста работи ми се допатили, затоа и вашите ставови, вашата храброст, опозиција, овдека дојдем ко представник. Ние сме со вас до крај. Значи, до крај што значи? Не можеме да бедуваме до средината. За ова референдум не можеме многу ништо да направиме. Нас не исклучија со првиот пршински и другиот пршински. Ако може да се каже, тоа е четврта капитулација. Првата е по наше мислење Охрид, другата е капитулација по моје мислење кога ќе ослободија овие терористи шиптари. Ја остро, нема вам шиптари. Трета е пржено еден и пржено. И сега, кој овдека командува? Човек кој беше испреконан од Турција и тој дојде да уништи Македонија. Ние не следиме. А НАТО пакт, извините, не ќе ја нишам, тоа се не кажа, а НАТО пакт е таква демократија,
да створи жарища да има бора. Мора она също да се потреши в Америка за оружие, може да се потреши некъде. Е, сега една нова друга. Сега, я не можам нещо да прашам, може ли вата да поединчвам имит, ми в последно време е лепа. Друга ствар, ние да поддържуваме. Меняване ниме, меняване устава, когато си знаем, че от самия почета, а той не важен, той е Библия на една държава. Не се мегава всеки ден, какво ли цигано от полни ще ги менява. Демек, сакам да кажа, ако поддържаваме да въобще не се примени, да въобще не се примени тиранската пропаганда, значи мешане на сочните земи. А гледаме французите пишуват, амбасадата французите пишуват на шиптарски, пишува на македонски и на французки. И то беше ти угодно. Спорим със себето от Франция дойде. И други рами. Нашите акции участвахме в Швейцария, в Париз, в Германия, Берлин, на манифестации. Але то не може да ради. То повече от наша страна беше към някаква поддръжка. Дека и на други места не се задоволи. В Брисел, сите кога идахме, това не беше само от Брисел. От Брисел едно сдружение не функционира. А чим не има едно сдружение да функционира, не може да праша за манифестация, не може да му одобра. Това е законно така. Него от Швейцария прашува това сдружение, они са заедници. И сега, значи преку манифестация, не е само това, него ние шо вършиме действо и в дневните парламенти. И ќе кажам, ќе бидем в контакт и за други работи. Друга ствар е што да спомнат в Женева. Значи, две години работи и гледаме, Кайвас, водител на партия, на дружините, гледаме дека ги спомнате нашите души. И последна ствар, што сакам да ви кажам, не е стварта само да некој поединачно владе. Уште по-големо е задоволство, што делувате заедно. Имам 6-7 месеци, правихме бомбец со една група. Зашто овие луѓе не може да се собере? Али сега гледаме кој е на која страна. Уште еден имаме. Добар вечер и добре дојдовте во Охрид. Јас сум активист уште од 66 година, а активно од 91-ва. Ја бев еден подпредседател на Централниот изборен комитет за Европа на Лобаро. Светскиот Македонец, тоа ќе ми кажи Петро, ова и Петро пример и ова и внучето Филип, знај кога демонстрираше, него сега ќе кажам едно нешто. Ние мораме да се сплотиме. Како вика, заеднички сме јачи. И друго, диаспората, тој збор е лош, али ќе речам македонците во Европа што се. Тие се најубавата алатка и најголемиот капитал. Треба да ги држиме многу цврсто и да не пуштиме пари, не треба, а треба само народ. Народ треба, а народот сега сме во Европа на 750.000. Добро толку кажав ја, а може, дај Боже, ево ако речеме гласа ја тоа дека излегуваат на гласање 1000-1100, кај се другите до 1.800.000 тие се во Европа, а не се во Америка, ги оставаме оние во Америка и Австралија, зашто? Ние Европа сме во дворот, од Струга јачат, каснам за 3,5 сати, а од Микен доаѓам за 2 сати во Скопје, во парламент. Друга работа. Ве молам, колку што имаме пријатели во Европа, имаме и непријатели. И затоа треба да ги држиме пријателите. Јас да ви кажам, соработувам и со ЦДУ, овие со Меркелба, а и со социјалдемократите, за која имам и црно на бело. Дека ние треба прво да си го изчистиме дјубрето дома, па потоа да бараме што треба. Видите, Европа е, не може таа да ни даде и да ни зема, него ние самите се продаваме. Насто нема продадено ништо и насто остана државјанин на Македонија. Мија, мија ќе не разбирате.
vidite vaka, se ja znači trajno. Ja sam liderom na treta opcija za Makedonija 2003-a, a zašto 2003-a? Zašto posle 903-a dođa 2003-a, a naredната 2103-та нема да ја дочекам и нема да имаме камче, ако ми слушаме овие квази политичари денеска. Затоа треба сплотено. Сплотено и да настапиме заедно во трета опција, како ќе се вика таа, не е битно, да не бараме рокови за што станиме без ниш. Да го зачуваме ова земјиште од Вардарска Македонија, за да и постоиме како досега, а после на културен начин ќе му речиме добро утро, добар ден или добро вечер на браќата од Пири, од Деге и од Беловоре или било каде. Поздрав и секој е добро. Заеднички сме јаки. Македонија на македонците. Уште господинот, ќе ја замолам на едно стапување, значи бе овде за прашање. Сепак, да го слушаме господинот, да се одјавиме и тоа е тоа. Добра вечер. Прво да ги поздравам организаторите на овај собир. Ги поздравувам посетителите. Јас сум Чедомир Ристевски, професор во пензија од гимназијата Свети Климент Охридски. Сакам само да кажам мои некои видувања, не значи дека јас сум на исправен и така натаму. Само ги слушам овие храбри луѓе кои што зеле обрска да ја сачуваат македонскиот народ, македонската култура, македонската историја и се што е македонско. Сега да ме подсетам, кога власва вршеше терор, огнената револуција кога ја водеше и така натак, странските служби и JNBS веле демократије, кога ние протестиравме против тиранската платформа, 70 дена професоров Чедо два пати излезе на говор на площадон и бе оквалитификуван како терорист, рушење на државниот поредок. Не сум терорист, ги бранам националните и државните интереси. То ми е завет, како што рече другаркава Солца Грцева, јас сум внук на дедо кој што бил затворен од терори од претходните власти и 18 години прележал затвор во Ниш. Затоа го носам тој завет во мене за Македонија. И апелирам сите луѓе што беа оквалификувани како терористи и лежат по затвориве, да се освободат, да се ослободи Игор Дурловски, Владо Јаневски актерон, му посакувам здравје и да изгледам што побргу одам. Толку одни. Борем да се дова, меѓу да... Ајде, повелете. Добро вечер на сите. Почекайте малце, повелете. Значи, одговор на господина, овој шарен, Филип рече, формат. Ова е јасно, тука е ВМРО и левичари и националисти. Воасно, прв и последен пат беа заедно, комунистите и ВМРО и направија држава. Затоа сме заедно. Добре. Бидете кратки со прашања, значи не со говори, туку со прашања, ќе ве молам. Добро вечер на сите. Многу ми е мило што еве така од овој целовечер на трибина истреков и заклучок дека овде на вистина е јадрото на Македонија, на вистинската Македонија, на Македонија сакана од Македонија.
од дедови, од дедовци, од прадедовци, сите што сака да си ја продолжат македонска, македонштината, името да остане вечно македонско, библиско. Јас исто потекнувам од фамилија што дедови бил ранет на, на Кајмалчалан. Вујко ми и мојот свекор биле, кожата на дивелин била овај, терена. И имам завет од сите тие да ја чувам и да ја сакам, како зеницата во окото мојата татковина. И имам завет на висина и си ја сакам и секе сторам тоа да го направам. Од ова туѓе, тука гледам на висина дека сите овие луѓе си за тоа. И добро е што во последен момент сите сме сватиле дека ова досега колку години поминаа. Само е тортури, тортури, тортури. Дојде денот, свеста наша проработе максимално, дека ние треба само единствено, сплотени да настапиме против тиранинот, против тој што не ја сака Македонија. И само да ние ќе успееме Македонија да остане вечна, трајна, единствена и уште не знам што е. Ово? И се тако, да кажам, значи со трпение, со мудрост, со спокој, ние ова го постигнуваме. И на крај да кажам, Бог е со нас, ако го е Бог со нас, никој нема да може против нас. Ние ќе успеем, нема да имам нивете, ен дух, ни ништо. И на крај да кажам, без непрестана. Народе македонски, народе мајара, доста беше разбуни се, свести се не. Јас да вам уште една минута човека да ме слушаме и со него ќе завршиме оваа трибина, каде што Аманет сите ве повикува, Амера 903-та ве повикува. Бојко ендом, Македонија на македонците! И очекуваме повторно доаѓање. Се надевам наскоро агендата продолжува из Македонија. Повелете, господи. Браќа е Лопини Петровски, браќа и сестри. Го повикувам владиката Наумов Клубиса да му објасне на луѓето од ДСС што значи една проверета буква во Библијата. Болест апостол Јован и го очекува проклество и од тоа нема бегање. Да живе е мајка да те добре. Ево и јас имам едно прашање. Јас сум Наде Дуница. Дајте уште 30 секунди стрпение, ве молам. Нема да речам. Ве молам, за Македонија се работи. Ве молам, стрпете се. Нема да речам дека сум од дијаспората, да не погрешам, ама родена сум од Шведска и правник сум од Шведска. И значи Шведска е демократска држава, така? И добро, значи го знам правото во Шведска и знам дека социјалдемократите во Шведска што се моментално на власт, што се сестра партија на СДСШ, гарантират дека ќе изгубат наследни избори во декември. Значи Шведска е во Европска унија. Европска унија не дава колку што зема. Во Шведска, значи ова порака до сите што гласаат за Европска унија, во Шведска криминалитетот е качен со 1000 насто. Нон-стоп има цилувања. Мене, значи јас сум родена во Шведска, еве 29 години имам. Мене моментално ми е страв да излезам на улица сама во Шведска. 500.000 емигранти има Шведска примена. Мене прашањето ми е, што трча Македонија во Европска унија? Што бара? Со задоволство ќе ви кажам, дека Македонија не трча кон Европска унија, нити Европска унија трча кон Македонија. Да држаш Македонија кон Европска унија, малку поинако овде ка работите ке се одбива, тоа е лага најголема, со која што се народ промајува.
Значи, Македонија, Косово и Босна ќе бидат оставени на маргините, ни Европска унија ќе ја видат ни ништо. Овие слават, нек ми славеа буквално мртвороденче. Никаде не викаат, само да не прекрстат. Ова е интерес од сега на НАТО, ништо друго, се друго е филување на работата. И спешно е прашањето е контрадикција голема. Ако постават прашање дали сте во влез на НАТО и ЕУ, а ЕУ не сака да ме прими. Тогаш како вие го поставувате, со кој ум го поставувате тоа прашање? Значи, овде се работи за една провинцијски гранка, која што нема врска со интереси на Европа, да ги оствари преку нас, една гранка на една тајфа криминогена, која што мисли да си ова колку што е останало уште за орање, колку што оставиле уште за орање, ме гледаме со тендери, да си летаат со авиони да бидат во друштво на Меркел, на Давос, да ги викат и така натаму, не и живеа ни работи на едни провинцијски клонови, без никаква намера државата е оправа, државата и да модернизира. Према тоа, ова е лажна дилема, дали ние сакаме да влеземе во Европа. Никаква Европа Македонија не ја гледа. Тоа е првата лага која ќе се сервира. Тоа е тоа. Ама сега кој снимам на тоа. Кој каде?